Зоолошката градина следната година слави 100 години на постоење, иако не сум сигурен дали можеме да ги славиме тие, да бидам искрен. 926 година овде доаѓа Станко Караман, кој се родил во Босна, па се школувал во Хрватска и завршил овде со идеја да истражува маларија и комарци. Се заљубил во местово и рекол, тука ќе направам наука, биологија, ПМФ, Природно-научниот музеј во Скопје и зоолошката градина, и него му должиме се од ова. Започнав со некои по-вакви влекачки животни, можеби со тоа најмногу внимание привлеков, уште како дете си играв со нив и така и пораснав. Дел од животните беа некаде по дома сокриени, живееа, ама некои од нив беа навистина големи и не беа дефинитивно за во стан. Во животот се занимавав и чував и одгледував и слонови, пингвини, камили и слично. Кратко време во 2017 живеев во Африка и одгледував бебиња носорози. Очите на змија се нонстоп отворени, па дури и кога спие. И сега, кога ќе тргнете да им објасните на децата дека тоа е едно животно кое што најмногу луѓето се плашат од незнаење. За жал, Македонија не покажа грижа не само кон луѓето, туку и кон природата воопшто. Еве ги видовте вие во последниве неколку недели имаме сериозен проблем нели со пожарите. Сите го зборат аерозагадувањето, што е навистина така, но мислам дека никој не ја доживува големината на еколошката катастрофа што ја направивме. За жал, институцијата ја води политика, ја води градско собрание, односно градот Скопје. Кога можел Станко пред 100 години со опинци да се занимава, ќе успеам јас со хоштаплери, така да верувам дека градот и зоолошката пак ќе никне во една многу поубава форма, се надевам, заради тоа што тоа и го заслужува.